Светата Црква посебно на овој ден не повикува да покажеме добра волја и да го градиме и чуваме мирот со сите народи. Исполнети со божикната радост да учествуваме во јакнењето и на духовното и на националното единство меѓу нашиот народ, без разлика каде живееме, во татковината или расселени по светот. Со своето човеколюбие и боголюбие да покажеме дека и во нашите души има место за Витлеемскиот Богомладенец. Прославувајќи го Божик, да им се придружиме на сите кои го препознаа и примија родениот во Витлеем пред вечниот Бог. Христос се роди, честито и од Бога благословено новото лето.